Странските компании во Македонија работат како никогаш досега, а рекорд им бележат и приходот и профитот. Најголема странска инвестиција кај нас е Џонсон Мети, а нејзиниот последен годишен приход е 1,75 милијарди евра, а профитот 97,8 милиони евра при зголемен приход од 18 проценти. Овие 97,8 милиони евра се и најголеми што некоја фирма ги остварила во Македонија. Втор на листата е Кромберг и Шуберт со 223 милиони евра приход, раст од 47 проценти и добивка од 3,9 милиони евра. Големата тројка ја заокружува Ван Хол со приход од 179,2 милиони евра, раст од 33 проценти и профит од 12,4 милиони евра. Достојни на сите овие бројки се и странските инвестиции, сместени во источниот регион. Тие ја движат овде без нив речиси непостоечката економија, зашто само шест фирми заедно вработуваат речиси 6000 работници, што е околу 12 проценти од вкупно вработените. Прв меѓу нив е рудникот Саса со над 100 милиони приход и профит од 42 милиони евра. Амфенол Кочани остварил 60 милиони евра приход и 5 милиони евра профит, а бугарската Булмак има 4,3 милиони евра профит. Заедно, најголемите шест странски фирми во државата направиле приход од 2,36 милијарди евра и тие практично се движечката сила на нашата економија. Тие се најголемите полначи на државната каса по сите основи, а најважно од нив е што се редовно уплаќаат во фондовите за здравство, пензиско и секако плати на работниците.